Денес, 3. мај, е посветен како светскиот ден на слободата на печатот, затоа што на тој ден ги подсетуваат владите за потребата од посетеност на медиумите. Светскиот ден на слободата на печатот е и ден на поддршката на медиумите кои се изложени на обид за нивно укинување или ограничување на нивната слобода на изразување, но и е ден на сеќавањето на новинарите кои ги загубија животите во текот на својата работа. Според последниот извештај на Репортери без граница, Македонија напредуваше за две места на светската листа на слобода на медиумите во 2022 година со 31,67%, која се најде на 90-тото место. Сето ова послужи да се засели добро вкорената култура на наказаност на оцените на организацијата, забележувајќи дека пандемијата, како и на многу други места во светот, ја усложи работата на новинарите на терен. Тие подсетуваат дека промовирањето на слободата на изразување низ целиот европски континент е клучна цел на Советот на Европа, со кој моментално председува Германија, и истакнува дека паралелно со излегување на пандемијата сите влади мораат заеднички да работат за екнување на слободата на изразување. Светскиот ден на слободата на печатот е прогласен од страна на Генералното собрание на образованието и науката во 1993 година по препорака на УВН-та на 26-та сесија на Генералната конференција на УНЕСКО во 1991 година врз основа на декларација, што ја подготвија групата африкански новинари со апел да се донесе независноста на медиумите. Инако во чест на овој ден во Штип се одржи крводарителска акција посветена на новинарите.